Копање емоции низ времето е мотото на 15-тото издание на Македонскиот фестивал на документарен филм Македокс, кој деновиве се одржува во Скопје, во автентичниот простор на Куршумлијан во Старата чаршија, збирното место на филмските креативци. Од 15 до 22 август, освен во Куршумлијан, фестивалот се одржува и на неколку други локации, како Музеј на Македонија, Сулијан, МКЦ и новиот простор, Лабораториум во Скопје. Програмата оваа година е сочинета од 92 филмови кои што се натпреваруваат во пет натпреварувачки категории. Главната награда Кромит, наградата Млад Кромит за млади автори, Сецкан Кромит за краток документарен филм, Кокарче, награда за студентски документарен филм и наградата за етички идеи во документарниот филм. Оваа година фокусот е на балканските кинотеки и архивскиот материјал во документарните филмови, како и негово зачувување, реставрација и дигитализација. Во рамките на фестивалот се одржуваат и мастер-класови, работилници, изложби и концерти. Креативците на Македокс имаат за цел да ја доближат магијата на гледање филмови под отворено небо.